Ниту Германија, силниот поддржувач на македонските евроинтеграции, не е сигурна дека Македонија наредната година ќе добие датум за старт на преговори со Европската Унија. Федералниот министер за надворешни работи во тамошната влада, Хајко Мас, вели тие поддржуваат старт на преговори за Македонија, но дека за тоа треба да има едногласна одлука на сите земји членки. Тој говореше и за новата методологија, вели земјите од ЕУ треба да одлучат дали во иднина сакаат проширување. Мислам дека има простор за реформирање на пристапниот процес, но тоа е начелно и стратешко прашање, како ние во ЕУ сакаме да се развиваме понатаму. Дали сакаме во иднина да дојдат и други земји или сакаме тој процес на интеграција во ЕУ како што е сега да се продлабочи? Мас надополни дека е важно да се продолжи со реформскиот процес, посебно во борбата против корупцијата и владеењето на правото. Борбата против корупцијата и владеењето на правото се многу значајни, дури поважни од други теми. Ние ја поддржуваме Северна Македонија во областа на правната држава преку работата на Фондацијата за меѓународна правна соработка. Оваа тема е значајна за целата Европска Унија. Димитров, кој беше домаќин на Мас, вели неговата посета претставува јасна порака дека Македонија ја има поддршката од Германија. Колку ние имаме интерес да бидеме дел од Европската Унија, толку и земјите членки од Европската Унија имаат интерес овој регион, кој што е географски во Европската Унија, да стане суштински европски. По неуспехот во Брисел, Македонија сега го чека самитот во Загреб во мај до година.